мушави глави. Ова сега што ќе ви го кажам се однесува не само за нашите сокови, за сите сокови кои се спакувани во амбалажа како нашата и со капаче кој се одвртува. Еве, тука, во средината на капачето, кога ќе пипнете со рачињата, со прстот, ако капачето е надоле, тоа значи дека сокот внатре е океј, може да се пие и тогаш само треба да се добро промеша и да се отвори. Се слуша звукот пак, тоа значи дека вакуумот излегува и сокот е добар за пиење. Во спротивно, ако тука, кај што е капачето, осетите дека е подуено, како сега, сега, бидејќи го отворивме, капачето е подуено и прави клик-клак, клик-клак, клик-клак. Значи, сокот, ако во продавница, пред да го купите, или некој ако ви даде да пиете, а прави вака клик-клак, а пред тоа не бил отворен, не го пиете тој сок, односно не го купувајте, затоа што е сомнителен квалитетот. Сега ќе ве фатам, кај да ќе ве фатам. Значи, предизвикот за денеска е: кажи ни рецепт, но како да те брка некој или како да те скокотка. Значи, земаш многу кала, многу, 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 многу кала. Ставаш малку вода, гледаш колку е, дали е меко, дали е тврдо, дали е многу течно. Ако не е многу течно, додаваш уште земја, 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 и после го правиш онака да биде баш онака смеса, која е многу, многу добра и можеш да ја моделираш. Моделираш, моделираш, фрџе, после со прстиња вака, оп, оп, и едно кругче, и онда следиш камче, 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 камче. Прво ситни, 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 следиш големи, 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 и онда школки. Една, две, три, четири, пет, шест, и средиш, средиш листови, и дршки, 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 и после ставаш, што ставаш, кажи уште нешто, уште нешто, кажи што ставаш, што, јагоди, јагоди, сецкаш јагоди, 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 ананас, ананас, јабулки, и потоа ставаш урда, кајмак, све, и го затвораш тоа и го фрлаш у ѓубре. Бушави.